Мислам дека до толку никој не се надевал дека глупостите може да се развиваат во нашата земја. Зошто? Заради тоа што ако се бориме за правна држава, тогаш треба да оставиме правните процеси да течат. Сите заедно имаме обврска да ја враќаме правната држава. Секако презумпцијата на невиност е нешто кое што треба да го почитуваме, но однапред да давате квалификации на правосудниот систем за некој дали има вина, дали нема, дали некој нарачувал или не, е срамот. Затоа препорачувам сите да даваме придонес во градењето на правната држава и секако уште еднаш да потврдиме секој што се огрешил по закон треба да одговара, ни судски постапки преку аргументи и докази, а секој што е невин секако треба да биде ослободен и да не одговара. Дали, тоа е правниот систем. Дали вие верувате како премиер во ова правосудство, правосудство кое што него суди убиецот на Алмир, а ја ослободува Камчевска Милевска? Ме интересира вашето лично мислење, не како премиер. Значи јас квалификациите сум ги давал секој пат многу транспарентно и отворено и одговорно. Имаме големи девијантни појави кои што се катастрофа за нашето општество и за нашето правосудство, но имаме и одлични примери во правосудството. Затоа јавно зборувам. Ме гледавте во парламентарната говорница. Јас сум веројатно прв премиер кој што вака отворено фрла ракавица према една независна власт како што е судската власт, дека во едночувањето на правдата граѓаните очекуваат. Нема правда ако таа не е еднаква за сите. Ако секој не одговара согласно закон и ако таа не биде транспарентна. Транспарентност е овозможувате и вие новинарите, медиумите. Ве молам да продолжите да помагате преку вашиот комент, преку вашите коментари и реакции. Секогаш вие сте гласот на народот, можеме многу што да исправиме во правосудството. Законите се донесени. Законите се целосно во корелација со Европската унија, со Венецијанска комисија. Треба да смениме однесувањето на секој од нас поединечно, почнувајќи секако од секој на својата позиција каде што ја носи својата одговорност. Во една дебата, телевизиска дебата, ви кажа, нема да ви помага кон патот на датумот на Европска унија. Вашиот коментар за ова? Должност негова е да помага. Должност и ваша е да помагаме, должност и моја. Ние сме пред се граѓани. Нова наша земја со стратешка цел интеграција во Европската унија. И секако јас верувам дека секој кој што ќе се дрзне да одмага, а да не помага, секој си носи своја одговорност. Политичарите тоа го носиме на изборите како одговорност. Јас верувам дека и ВМРО-ДПМНЕ ќе остане на своите стратешки определи, а тоа членство во НАТО и во Европската унија, и на тој дел ќе направи помош. Посебно во делот на законот за специјалното јавно обвинителство, каде што верувам дека треба во скоро време да одржиме средба, да разговараме и за пописот, да разговараме за изборниот законник, да разговараме за теми кои што се важни и секој да даде свој допринос во зависност од позицијата која што има во општеството.